Почитувани гледачи, добар ден. Ја следите мисијата Очи во очи на телевизија 24 со мене и со Мухич и еве ако имавме убави пролетни температури во емисијата во тек, веќе го чувствуваме ноември. А пак крајот на ноември е предвиден да е предвидено да се одржи и тоа за прв пат од овој обем самитот на ОПСЕ, односно средбата на која ќе присутуваат сите министри за надворешни работи од Европа, но и државниот секретар на САД Ентони Блинкен, имајќи предвид дека Македонија година председава со ОПСЕ, председавачот е актуелниот министер за надворешни работи, подпредседател на ДУИ и воедно председавач со ОПСЕ, значи Бујар Османи. По тој повод нема да зборуваме за оние ете тендери кои се исто така актуелни околу лизинзите и изнајмувањето на возилата за овој настан, а ќе ги има доста, имајќи предвид дека ќе има и многу гости. Ќе има значи и потреба од големо обезбедување. За таа цел владата одлучи 29 ноември, среда, работното време на сите вработени во државната и јавната администрација на територијата на градот Скопје да заврши во 12 часот, а пак 30 ноември да биде неработен ден за сите вработени во државната и јавна администрација на подрачјето на град Скопје, како и за основните и средни училишта на подрачјето на град Скопје. Ова е интересна тема, имајќи предвид дека за прв пат се одржува ваков состанок во овој формат. Имено дури спортската сала Борис Трајковски се адаптира веќе некое време и тука имавме контроверзности околу изведувачот на работите. Меѓутоа, еве денеска да позборуваме токму за ова, да речеме, кај нас досега би рекол неприменета одлука или мерка, која во светот инаку е позната, коинциденција или не, но токму денеска и се одржува средбата на председателот на САД и на Кина, Џо Бајден и Си Џинпинг, каде што исто така се расчистуваат улици, се менува изгледот сосема, особено таму каде што треба да помине високиот државник, се разубавуваат и така натаму. Така што од една страна тоа не е нешто што не е видено, од друга страна па кај нас очигледно не е видено и еве сега тоа ќе го почувствуваме и треба да го живееме, особено оние од ова подрачје, па генерално колку и да изгледа локална темава, темата интересно е да се, би рекол, поразговара за повеќе аспекти околу ете ова одлука да се прогласува неработен ден заради состанок. Уште еден повод значи за неработен ден, ако ги додадеме на тоа државните празници, националните празници, поврзаните празници и така натаму, еве сега и уште еден повод за неработен ден. Ако ништо друго, ете учениците ќе се израдуваат. Не знам да не реагираат другите од другите општини дека се дискриминирани, тие ќе учат, а само овие нема да учат. Но, ете, токму за тоа можеме и да зборуваме во рамки на оваа тема. 6091-924-925, доколку имаме некого, почнуваме со емисијата Очи во очи. Добар ден за првиот гледач, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, ве поздравувам. Се слушаме? Да, се слушаме, повелете. Па сега нека се радува администрацијава во Скопје, затоа што нема да работи. Ти одвај чекат да се одморот. Што сакам да кажам? Кои се бенефитите, кои се придобивките, што ќе добиеме ние од овај самит, од што ќе потрошиме 7-8 милиони евра? Сигурно Европа и Америка и Бугарија и нашиве издајници на тој самит, на самит ќе претендират бугарите да влезат во уставот наш. Што друго? Што, зошто се збират?
кажа нешто, некој развој во светот, во државава, да се подпомогнат сиромашните држави. Нешто најави е такво? Не. И сега, ако ми дозволиш една реченица, да го поздравам Таравари. Многу мудар човек и многу мудро му текнало што претендира да излезе од власта и да падне владата. Зошто ги викам тоа? Итар мудар, затоа што ќе си направи влада со ВМРО. Затоа што сега нема победник со победник. Тој што има највише пратеници, ќе си одбери партија оние кои му одговарат. А Таравари во овај случај, многу солидно, многу перфидно, многу умно, размислил да се тргне од владата, да падне владата, одма избори, да си влези во владата со ВМРО и државава да тргне малце напред. Иначе, овие како што е терат, работава, ничку ми е завртена работава, како некое стомне, барде, дуле, како го викат, завртено напако и водата тече у дулу, внатре не останува ништо, шупливо. И со поздрав и убав ден димаш. Благодарам и јас ве поздравувам. Добар ден, повелете. Добар ден, убав ден. Повелете, да, добар ден. Благодарам. Па вака, прво, значи, ова треба да го поздравиме на министерскиот состанок, каде што ќе се соберат представници од многу, многу земји, но не знам дали ќе дојде и рускиот представник, министер за на дворешни работи Лавров ли, како се викаше? Да, да, Сергеј Лавров. Па не знам друг дали евентуално би имал проблем да не дојде, единствено само ради војната на во Русија со Украина, му е ускратено тоа право. Но кога би дошел, сигурно и тој би било тоа од корист. Сите тие се дојдени со одредена цел, со одредени укажувања на одредени проблеми на светско ниво. Значи, ја не би рекол дека тамо, како предходниот, да не ги изразувам тие зборови, значи, сепак тие што доваѓаат тука, доваѓаат со одредена цел, значи, да помогнат за доброто на светот, и сега нормално е дека ќе има и некој со контра, да речам, мислења, некој ќе прифаќа, некој нема да прифаќа. Потоа ќе има средби меѓу министрите од една со друга, до трета, петта земја, значи, ќе се кажуваат разни проблеми, разни успеси, неуспеси, каде се греши, што се греши. Војната во Украина по можност да се, ако постои можност да се стопира, да се преиде на преговори. Истото да се случи и со Израел и Палестина. Значи, затоа што секоја една војна почнува со куршуми, со бомби, меѓутоа сакале или неќеле, за да заврши мора да се седне на зелена маса, да се кажат сите проблеми, добри, лоши, но и едните и другите ќе бидат само оштетени и ќе изгубат жртви, ќе има материална штета и сето тоа. Значи, тоа е тој сами да се, значи, најдат разни проблеми и разни решенија, а не останато друго. Благодарам, поздрав. Благодарам и јас ве поздравувам. Добар ден, повелете. Добар ден. Поздрав до вас, повелете. Ако го членувате во меѓународната народни организации, и сте член на организациите, треба да видите спремен дека некој ши ке треба да организирате некој настан од тие. Така да не треба само да се прашуваме што ние добиваме или што, току едноставно дека ни дојде редот, ние да организираме. Нормална работа е ова да се на овој начин да се постапи, дури ја мисля дека и по-ригорно, значи има дека може би има и два булевара кои наостоп ќе видат блокирани, затворени за движење на делегациите, зависи од местото каде ќе бидат сместени делегациите во кои хотели и како им е агендата на движење, да е единствен начин за да се спаси, за да може да по ова полесно се пете се преброди на овој начин. Друг начин немате вие. Ако ставите у четвртог носом да ви нормално да ви циркулира сообраќајот и да ви работи све во Скопје, ќе имате гузба и неке може да се справи МВР со така лесно. А посебно што има проблем со граѓаните, со нервозите, знаете, ќе се блокираат раскрсници, патни правци, па да помине делегација една, втора, па ќе се држи отворен, затворен правец. А сето тоа, знаете, како е. Тоа е едната работа. Втората работа треба да сватиме дека ова е обезбедување од прв степен. Так. И не е ништо, не треба да не чуди. Сме се напатиле да го организираме, треба да го направиме во најдобро светло, да покажеме дека и покрај тоа што не критикуваат
сепак дека можеме да бидеме држава која е одговорна и која знае да работи. Толку пријатно. Да, ви благодарам, ве поздравувам. Интересно е што, освен овие заклучоци, односно одлука за неработење, се дава и препорака и на приватниот сектор на подрачјето на град Скопје, односно Обштина Карпош и обштините кои се гравитираат кон спортскиот центар Борис Трајковски и хотелот Александар Палас, исто така да, ете, ако ништо друго, некако се ускладат или го земат предвид одржувањето на овој самит и, ете, поможност да постапат по истата препорака. Не е задолжително, но се препорачува и приватниците да не работат. Добар ден, повелете. Добар ден. Ва, ве слушам, повелете. Па тоа е, сигурностите мерите се во прашање, тука е цела работа, да има помалце сообраќај по улиците, оти доста улици ќе бидат и блокирани, инаке може ни да се врви, така да ќе се прават и долги редици, гужви там по улиците. Така да, затоа и ова, а и учениците исто така, ете и тие се многу бројни што се вели зборот, исто така да се намали фреквенцијата на движење по улиците. Не е лоша работа, сигурносни мерки се, не е ништо опасно, ќе се издржи, не е проблем. Меѓутоа, ете, тоа е тоа. Мора некако да се обезбеди некоја сигурност за делегациите што ќе дојдат тука во Кајнас, значи, за тој состанок, за тој самит. Само едно ме чуди овие двајцата, првите што се, дали се синхронизирани, дали се шлепат секогаш еден со друг. И тој, денес беше тој од банкар од Пустарек. Тој беше прв, овај другиот по него беше. Другиот пат е овај, другиот па банкар е одман зад него. Тука се. Во секој случај, шо е работата? На кој начин тоа го постигнула тие? Тоа ме интересира. Дали режијата тоа го прави? Дали шо вашата режија тамо во телевизијата? Дали тие го прават? Не знам. Овие чекат на телефон двата. Тоа знам. Сигурен сум. Значи, меѓутоа, сепак, јас чекам некојаш на телефон, ама джабе. Не можам да дочекам. Некојаш и 400 пати чекам. Така, да, знам и ве разбирам, но и уверувам дека поднос на тој распоред, редослед, се едно, во смисла на режијата, секоја сличност е сосема случајна. Едноставно, може да изгледа и изгледа како коинциденција, но е случајност во доменот, велам, на режијата. Ако има некаков друг начин да за ускладување, ете, не знам, но може и во некоја друга прилика и да ни кажат, ако има. Може да ни кажат дека е ти сосема случајно. Знаете, когаш и тие мали шанси се поклопуваат како да добиете на лото. Може би треба да играат на лото тие луѓе, ако успеваат така, тогаш и да ги остварат малите шанси, тогаш и малата шанса и да се добие некаде, може би е на нивна страна. Но токму затоа што е случајност, затоа и ве уверувам. Добар ден, повелете. Добар ден, Исо. Да, ве слушам, повелете. Поздрав од Шаплоина. Од каде? Падна ли снег веќе? Како е? Горе може да идеме на скијање више. Ако е век слушам поредни вторник, ако паѓа во цела Македонија дошт, рачунај дека може за 5-6 дена и пола метрона шапка и нагоре да има. Па без друго, да. Така. Без так. Друго е. Па што? Чудно ви е нешто? Не, напротив, да. Македонија, време е да биде вакво време, да. Што, ето. Јасно. Тоа е нормално. Значи, сакам да кажем дека е нормално. Но што се, човекот дава некој како да работи се уште удба, кој беше предходниот, кој беше зад предходниот, што комуницирам? Сеќаш, ако ти реков, пред 10 години ми се сонил сон,
дека Скопје ќе биде центар на светот. Аха. Ќе дојдат со целиот свет луѓе, без разлика на боја, на раса, на верска приватност, и сите ќе се осеќаат како дома и исто ќе мислят. Затоа ја немам никаква приведба. Меѓутоа, ова го кажа пред 10 години. Зошто не изработаме ние све, овие господа од целиот свет, да ги дочекаме на вистина во Слободна Република Македонија. Ти благодарам многу. Благодарам ве, поздравувам. Добар ден, повелете. Ало? Да, ве слушам, повелете. Ај, добар ден, водител Диме Скопје. Е, поздрав до вас, повелете, да. Здрави. Слушайте да ви кажам. Аха. Ја не без обезбеден од тор степен, нема се чадор со мене и не фати дошт. Так? Аха. Многу во се чувствувам да ни кажам. Па и треба. Така ме освежи, пријатно чувство и ме расположи дори. И за тоа сега ви се јавувам, па ќе кажам... Може да... и да запее човек, како беше она на Синатра, нели? Пеам на дождот. Пеев, која ми беше имен ден од Митроден, која ми беше пеев, да ви кажам. Mm-hmm. Ама штета што вие не се слушнале. Ајде, ќе направиме и нешто така. Ако ништо друго, кој пее зло не мисли, затоа е добро и да размислиме да пееме некога. Да. Слушам, повелете. Почитувам родител, знаете што е добро? Така, да си кажеме, mm-hmm. да се насмееме. Имено. Така? Да, да, да. Без задни намери, без злоба. Ова министерскиот, како си кажа, состанок. Така, па состанок, самит, врв, ете, во превод, да. На врвот. Да. Тоа е за сета почит. Значи, чест и почит кон нашата Македонија. Кој како сака нека разлиствува. За мене лично тоа е чест и почит. Ја мислам дека ќе биде фантастично организирано и сега пазите, папуарно тоа да го доживам, него да го доживам од Алфа телевизија, новинаром. Не разбирате, ги слушате неговите закани, ќе летале глави по улици. И тоа не само на овие од ДСДС, него и нините чеда, ќе летале глави, имале крво. Е, почитам водител. Видете за која е дереджа да едохме? Вие не можете да добиете ова телевизиска концесија, а видите го нит на новинарите, како оној најозогласениот лапост на времето. Фала, пријатно. Поздрав до вас, добар ден, повелете. Исо? Да, повелете. Човекот што кажа како добиваме ние да му одговори. Е, па ете, откријте ја тајната да нема љубопитноста да ја задоволиме. Прво, за да добиеш, треба да биш способен, мудар, итар и за сегде да те бива. Еве режијата нека кажи како добиваме, дали су суделувам, дали ни помагат. Па именно, еве, вие кажете имате ли некаква врска со режијата? Никаква врска со можам, ја не го слушам, него. Ко добивам, так се отвора. Так. Еве како добивам. На еден медиум, не знам дали кај вас беше или на друг, има завртено само 863 пати. Во текот на истата многу емисија. Многу и да се изброи дури, да. И не добив. Само така, и не добив. Е, така добивам ја. А еве сега и повтор пат во истата емисија. Да, дозволи. Тој ќе заврти еднаш, ќе се откажи, не може да добие. Па, тие стаквите не се способни ни во работа, ни во домаќи лук, во ништо не се способни. Што критикува вакви работи? Некој, како мене да ме чека и мене ме пушта одма. Ма не, добро, не, добиват и други. Туку редоследот беше редоследот, и на вистина интересно и чудно. Редоследот ќе си завртам порано пред емисијава, топ ќе се уклучам и ќе си причекам. Како да има распоред некој, да. Оти тој, например, ќе го чека возот да се качи од како ќе тргни. И јас се качувам пред да тргни возот. Ако не му е јасно, да му помогнам, да му кажам. Никогаш не би дозволил да критикувам некој. Можам да критикувам некој што украл, што направил штета, овона. Да, ама вакви дискусии, како некој што цел живот од тие полицајците живееле со белешки пишувале во канцеларија, и во синдикати работеле, раварале, сега делат правда. Бе, каква правда? Да, благодарам. Но добро, не доживувајте ништо лично, бете, беше. Навистина, чудно. И прашањето во тој контекст беше, како ете, може. Токму заради
тоа што не се добива лесно врска, вака дури и последователно во повеќе наврати да се случува. И е чудно, но ете, се случува и тоа. Затоа и го спомнав она со лото. Некој има среќа во нешто, нема во нешто друго. Вие веројатно имате среќа во ете, тоа да помеѓу првите успевате да добиете врска. И среќа ете да бидете организацијски по распоред заедно во првите кои се. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден, Мишо. Да, ве поздравувам, повелете. Поздрав до тебе. Благодарам, поздрав. Нема да зборувам сега за политичкиот аспект на настаност, имам своје мислење, ама ќе се похвалам. Да, ќе дискутираме, ете, има точно две недели до него, па ќе го заокружиме тоа, но еве чисто се подготвиме за овие состојби. Сега да ти кажам, да ти се похвалам дека учествувам во техничка подготовка на салата. Аха. И чест ми е како пензионер што сум ангажиран, така да ќе присуствувам и на двата дена кои ќе се одржува. Самитот, па во некоја емисија и впечаток од лице место може да ти пренесам. Секако, па, со задоволство. За каков грандиозен настано технички аспект, што да ти кажувам, нешто песна на Евровизија може да се спореди. И еве, например, во петок имаме проба со инсталациите, вклучување, и пробата ќе правиме во 4 таца бајле, за да не се осети тоа околните волници, исключување на струја, исключување на агрегати и тие работи. Значи, ќе мора у 4 сат да бидам тамо. Аха. Па може у петок и да спијам, да не ти се јавам во првата емисија. И нормално е, значи, да има вакви безбедностни мерки, тоа ќе има, што ти кажам, колку возила, 200 шофери само ќе има, тоа чудесие. Така да, ми представува и чест и задоволство што ќе учествувам во еден таков настан и так, ако се помине во најдобар ред, ќе бидеме горди, а и ти ќе бидеш горд, пошто еден од учеститите во емисијата твоја учествува. Па како да не, тоа не е мала работа. Да се надеваме дека све ќе помине во најдобар ред, па здравје да се слушнеме после тоа. Ајде секако, да, со задоволство. Благодарам. Благодарам и све поздравувам. А овие безбедносни мерки можат да бидат од конкретен придонес и од онаа приходна страна, имено туристите кои се во тој период во Скопје, мислам дека благодарение на овие мерки ќе може уште ден-два да останат дополнително, затоа што ќе им треба на вистина напор да најдат начин како да излезат од градот, особено ако се во ова подрачје, па подобро ќе биде да останат уште ден-два и да, ете, остават нешто како придонес за ете, туризмот и тоа што се тука. Така да гледате на се се мисли. Добар ден, повелете. Ало. Да, ве слушам, повелете. Добро вечер, господин. Добро, веќе е вечер, да. Па 16:23 минути часот, више гледам замрачено е, па добро вечер, реков. Ма да, да некога ше... шоуво на господинов, аха, некако неквалитетно, не го изведе баш добро, меѓутоа се покуша да направи едно шоу, меѓутоа, алалда му и толку што може, бидејќи сите па и не можат толку да направат. Па добро, не мора да аплаудирате, ако... Да, па аплауз не добро, са дали ќе се чуе, го држам телефоном, не можам со една рака да аплаудирам. Ете. Еве на маса. Добре, барем... Лека да ти кажам, смешни работи, убаво тема, аз ја постел, меѓутоа, гледаш дека ние ја злоупотребуваме некои работи, сакаме да докажеме нешто дека еве што сме, како сте, меѓутоа тоа нешто сте, нема ништо од тоа да бидеме повише. Меѓутоа секој си има право, гледаш да каже некоја филозофија што мисли дека ќе... Не знае дека нема да се случи, меѓутоа еве јас ќе бидам там во 4 сатот, пеј наутро, па да, добро, во ред. Значи, не ја направиме како што треба, него добро е. Сега министерскиот состанок, јас мислам, кога е тоа? Тоа уште пред две недели. Не, точно за две недели, 29-30. 29-ти, тоа ноември, е за ОПСЕ, нели? Среда, 29-ти. ОПСЕ тоа. Да, ОПСЕ, министерски состав. ОПСЕ, министрите на ОПСЕ, да. Сакаш и Лавров да дојде, дали ќе дојде со некој авион друг, не може со неговиот, со мислам со рускиот. Добро, ОПСЕ може би ќе биде и последна, она,
последен овде состанок на министрите. И за крај во Скопје. Па најверојатно величествен крај. Се зборува нешто да престане таа организација опсе. Да. Дали така читаш и ти како новинар, си сигурно си го видел тоа? Да, да, јасно да има такви. Така, па добро, ја и посакувам успешна работа и успешно да присуствуваат на во градот Скопје. Поздрав од мене. Да, до толку повеќе благодарам. Ако биде крај, нека бидете величествено завршено тоа во Скопје, ако продолжува и понатаму. Ете, Скопје ќе биде само еден од низата домакини кои потоа ќе уследат во иднина. Како и да е, клучно се знае, ако нема понатаму, Скопје не ја пропуштило приликата и дури ќе ја имаете таа ексклузивност да биде, може би, последниот град во кој е одржан состанокот, но да се надеваме дека тоа нема да се случи. Пред се заради важноста од ете ова тело. Добар ден, повелете. Добар ден. Ве поздравувам, повелете. Поздрав до тебе. Е, благодарам, ве поздравувам и јас, да. Видете вака теа, само една пола минута. Како добиват, што добиват. Тоа е четврти пат вртев и ветовив. Е, па неверојатно, вие сте среќен човек, да. Значи, може е, и од четврти пат. Так. Ама редно е да слушаш нови слушатели. Не е само тоа да огрети овој Скопје. 860 пати вртот не може да добие. Тоа е чиста лага. Ведови во 13 часот. Ведови сега. Доби да... во телевизија. Но добро, тој кажа за некоја друга прилика. Да се вратиме на темата, еве сепак. Е, па на темата, ама тоа е. Остајте други, дај да слушаме нови слушатели. Но добро, ете, тогаш разјаснивме и како првите двајца успеваат да добијат. Не е проблем. Е, па како, спијат на телефоните. И едниот и другиот. Тоа е, видите, за темата. Да, да. Ова е голем ден за Македонија, Северна република Македонија. Голем ден е. И 30 неработен ден. Да. Паредно е да бидат ослободени, овие како се вика, присутите... Јавната администрација, државната, училиштата, општината, средните, основните. Да, то хотело од Александар Палас со среќа дека... Да, истече времето, нека е со среќа секако. Благодарам, поздрав до вас. Повелете, добар ден. Добар ден. Да, повелете, ве слушам. Па за сега нешто убаво и нешто убаво да ни се случи на сите тие негативни работи, малку да биде и нешто убаво. Мислам, тоа е сепак убаво за нашата држава, као што слушнав јас од господинот Османи, дека и за до година нешто се спрема дека тука па да се одржи. Мислам, ако помине убаво, добро сега, зошто да не, да? Мислам, така, се... меѓутоа, ние као најмала држава, нели сме финансиски слаба овона, меѓутоа, еве знаеме да се покажеме овакво пред светот и така да, дај Боже, све да биде, не дај Боже, мислам дека све ќе биде во најдобар ред. Е, сега исклучат и некој све, тек дека може нешто да се случи, меѓутоа, убаво, како да кажам, да пофалиме некој пут, не да збориме све само негативно, на тоа да нешто убаво се случува да биде. Меѓутоа, само мене одека биде нешто, не можам, ова е веќе дискриминација, ако Лавров не дојде. Сега, мислам, гледам, од она светска гледна точка, не знам како да кажам, од организација на ОПСЕ. Затоа што во прашање е во ОПСЕ, не е во прашање тука Македонија и не знам Украина и ред некои други работи или Европа, како да кажам, би требало да се направат напори да ми има таква дискриминација на ниво, затоа што се работи на ниво на ОПСЕ, пак ќе кажам. Веќе е тоа на ниво на светска организација и случувања овако што го паќат, како да кажам, целиот свет, така да треба да се направи народ, овај напор и ќе ми биде мило сега, ако не биде, не биде, меѓутоа би сакала се да биде како што било до сега во ОПСЕ, да биде истото и кај нас. Така да нема, знаете, сепак, после тие работи, после повлечуват
ќе почнат после некои други политики да се вртат тука, зашто, како, ова, она, кој, каде и така да ворете да биде све нај, мислам, јас го пожелувам, тоа и го сакам, и како државјанин на Македонија, на град Скопје, мислам, стварно е често такво нешто да биде. Да, ви благодарам, и тоа е интересно прашање секако, со оглед на тоа што, барем од она што до сега го видов, ми се чини дека нема нови информации околу тоа дали министерот за надворешни работи на Русија Сергеј Лавров ќе учествува, дури и министерот за надворешни Османи кажа дека е тоа под знак прашалник, воздушниот простор над Македонија е затворен како главна причина, но и воопшто и од регионот. Што ете, отвора, велам, доста дилеми од аспектот дали е воздушниот простор причина. Не може ли да се направи исклучок, особено ако станува збор за ваков состанок, особено ако се дава приоритет на диалогот и ако сите инсистираат на тоа дека треба да се седне и да се зборува, а Лавров изразил желба да дојде. Со други зборови, дали се сака тој да дојде, дали е поканет? И мислам дека тоа се суштинските прашања на кои треба да се даде одговор, односно да дадат одговор, затоа што Лавров, колку што знам, изразил желба да дојде. Тука е јасна позицијата. Нема дилема дали би дошол, дали не би дошол. Тој би дошол, а прашањето е дали сакаат да дојде и дали е поканет. Ако е, тогаш предпоставам дека може да се најде начин како тоа да се направи. Тоа не е некоја виша сила, се урнале карпи и го затвориле преминот, па дали ќе успееме да го отвориме патот. Затворен е воздушниот, затворен е, јасно е како е затворен, така е и отворен. Тоа е формална затвореност и формална отвореност. Нема што физички да се направи. Така да, ако има покана, ако се сака да учествува, да се направи диалог, да се овозможи диалог, тогаш и тоа може да се направи. Се прават исклучоци, се прават преседани, особено кога се со цел за овозможување на диалог кој би довел токму до оние стратешки цели кои ги има организација каква што е ОПСЕ, да речеме. И во таа смисла веламе да тоа клучното и може одговорот да биде и негативен. Не, не е поканет и покрај неговата желба заради тие причини. И тоа е исто така добар одговор, колку што не е одговор, би рекол, воздушниот простор. Повторам, не е тоа физичка пречка. Имате настан заради кој, гледате, се прават работи, било какви, за да се овозможи нешто што е, не знам, оневозможено во интерес на државата или слично, се прави веднаш нешто, се отвораат коридори, се носат закони, се менуваат, еве, пребукирани затвори, ќе смениме закон. Така и ова, ако е нешто што има перспектива да ги нормализира односите, да донесе мир, токму она што е и за што е ОПСЕ, тогаш ќе се најдат начини како да се овозможи присуството. Добар ден, повелете. Јас сум повторно. А да, повелете, да, добро. Еве, ете добив. Да, ба, одлично. Првиот пат, 13-тиот пат. Да, овај пат свртив 3-4 пати, пак добив. Значи во право беше гледач од предмет. А сабајде вртев предплодне во таа емисијата, вртев 400 и кусур пати, е не добив. А овие 20-та пак. Е, ајде, ваша среќа тогаш, повелете. Првен едниот добива, и одма после него другиот. Па јас реков распоредот е да некако... Како синхронизација, како режија, да, да, како... Да, да, да. Не знам како шо е, на тоа ми личи. Дали е тоа синхронизирано, дали а не, е... А и мене би ми изгледало, да не знам дека не е, и јас би го кажал. Да. Немам замерка кој како добива, не, јасно, и јасно. Кој како... Има среќа, ќе добие. Некој ќе врти 400 пати, некој 4 пати ќе добие. Ето, го пренеси 4 пати, сврти човек, си доби. Так. Не е битно кој како добива. Мене ми е начинот како, дали постои некоја синхронизација меѓу нив двата.
Так? И в 20-та. Да, да, да. Режията го прави то нещо или било да, как. Да. Ясно. То, е, то, то, то ми е интересно. Не ми е нищо друго интересно. Так? Толкова от мене да... Да не се разправяме. Не, не, ма ясно. Ви, ви благодарам. Некой друг поз... нека си има сбор. Така, да. И ви благодараме ти за разбирањето. Ова ќе видиме и во иднина еве како ќе функционира. Велам, од режијата не е и од технички аспект ниту можат да, да водат евиденција или трага кое, како, и тоа би требало и шифрарници некои, аха, пази овој број, тој прв ќе го пуштиме, овој, оној, а кој ќе следи броеви, и онака не следиме броеви и така натаму. Освен тоа, имате можности од кои сакате број да се јавите сега со овие мобилни телефони. Што верувам и дека е може би еден од начините да се добие полесно од повеќе телефонски апарати. Еве, ако некој не го применувал тоа сега како идеја му го... И јас некако се сетив на тоа, па може да пробате, па ќе дискутираме во иднина има ли ефект. Добар ден, повелете. Друга Ристо, добар ден. Е, поздрав до вас, почитување. Да ти кажам право, јас секогаш само заедно не добио. Секогаш ќе се уфрли некој телефон пред мојот телефон и јас не добио. Мислам дека ме разбираш што сакам да кажам. Сосема, постојано некој пред вас. Секогаш некој пред мене. Ова ОПСЕ, како се вика, ОПСЕ или ОПСЕ? ОБСЕ, да. Организација за безбедност. Само некој овде изиграва ОПСЕ. Знаеш, она, чувам ОПСЕ доле у Јасене. Зошто го велам ова? Прво ќе се пофалам дека дента на 30 нема да одиме на школу, на работа и ќе бидеме слободни. Второ, овој министер што пресади коса, изгледа пресади и памет малку. Добро, но немојте се искористи, наведувани. Искористи малку, и лични... искористи малку со возила. Не малку, туку доста. Наместо да направи варијанта да купи, ако ништо повеќе, пола нови возила кои ќе се користат после во наши сварки, или да купеше возила за брза помош, тој даде пари тамо за рентакар. Тука е варијантата што викам ОПСЕ и ОПСЕ. Што ќе види ОПСЕ кај нас? Сиромаштија, беда. А ние само секојдневно велиме одиме во Европа, па одиме во Европа. Одиме во Европа, па одиме во Европа. Нигде не одиме, еве, последниот воз. Денеска кажа, поради мостот, не може да се движи према Битола и така натаму. Значи, последниот воз и тамо не остана. Исто, има многу да се говори. Ќе ти кажам во надеж дека следниот пат ќе добијам. Нема да биде само зед. Да, благодарам, поздравувам и еве укажувам сепак, внимавајте, бидеме цивилизирани, да не излегуваме во друга насока од оние рамки на таа... На тоа едно, на крајот од криштата, елементарно ниво на полемизирање, нема потреба ништо посебно. Повелете, добар ден. Добар ден, господин Исов. Да, бе, поздравувам, повелете. До вас и до вашата емисија, и до сите гледачи на 24. Е, благодарам, да. Најпрвен да се заблагодарам на живците што ги имате со нашата се расправата. Лав да ви е. Ба, ви благодарам. Убаво е да се да бидеме заедно. Е. Абе, видела ка, се е добра воа што ОПСЕ што е. Само ти не знам од кај ги носат од Петровец до дека до Скопје. По автопутот што е, да речеме, од Патарина или од Петровец до Мажари. Сигурно ќе бидат големи безбедносни мерки и околу ова обиколницата и така, така. Ама не за тоа, господин Исов. Значи, патот е катастрофа, е патот. Сега баш идем од Куманова на Аак идам. Значи, не да боже човек има камен на бубрек, па во ома ќе му испане, не треба да изде во болница, или да се лечи. Така е катастрофа е патот, катастрофа, не е нормална работа. Но добро, ти од аеродромот Петровец до Скопје треба да стигнат, не на кај Куманово да одат. Ама види, од таму на Аак е катастрофа патот е, не од Куманово. Аха. Од Патарина на Аак е катастрофа патот е. Не збориме сега најскрено. Да, да. Наместо они добре, да, некад нека не. Значи, ОПСЕ, значи, ете да види из Македонија, како што е, колку краде, што краде. Значи, нема да се дали ВМР, дали ЕЗЕ, сите се у една вреќа, сите исто кажат.
не, не може да, да ги дели човек. Mm. Особено дуи, ала некеме, тој, тој коло води на сите сите. Така. И друга работа. Значи, стварно уште една ќе ви кажам, значи, Аллах да ви, Аллах да ви е, значи, овие луѓе се јавуваат по два пати. Однак исклучите ги, значи, стварно има некој човек што сака да каже, или па има некоја мака стварно да, да, да подели со луѓето, нема луѓе да дое. Е, преска тој што се јави пред малку, што каже, ништо, ја ништо не го разбрадас. Господин Исо, убав ден, приједно се на его. Да, ви благодарам, ве поздравувам и јас. Како и дајете ова што спомнавте за дупките и тој момент состојбата на, на, на патиштата, ако ништо друго, ете, ќе имаат своја видна терапија преку тие услови на патиштата, но нема да биде страшно затоа што ете возилата ќе бидат такви за да го ублажат и амортизираат тоа колку е можно повеќе. Така да не грижете се за нив. Ако сето друго функционира, дупките најмал проблем ќе бидат. Добар ден, повелете. Макар да ви во следниве две недели, верувам, ќе се работи и на тоа. Повелете, добар ден. Што да правам, ме навлеко да ја кажам вистината сега, како добивам. Сега ќе ја кажам. Прво, ќе си купат телефон од 10.000 евра. И сега, со телефонот, кога ќе звонат и директно кај другиот телефон кај што треба да добијам, има звукот мој магнет ги стопира тие другите што звонат, ако чека тој што зборува. Кој ќе заврши тој што зборува, одма ја добивам. Е така ќе добиват. Добро. И со пријатни во ден. Благодарам. Благодарам. Ајде да ја затвориме сега за сега ова тема, ако ништо друго и да не откриваме се веднаш околу тајните и техниките на тоа како да се добие врска, линија, без врска во емисијата Очи во очи. Добар ден, повелете. Леле, да ви кажам, јас добив и се радувам да бев женско, да ви кажам. Ово е чудо невидено. Неверојатно нешто, да. Не, видете сега, ќе бидам сериозен. Знаете зашто? Го спомнате вие Лавров. Добро. Значи, да се разбереме, Лавров не е Путин, господин водител. Лавров е авторитет на светско ниво. Добро. Лавров, каде оди и кој доаѓа ке него, доаѓа со билетал, со почит. Да се разбереме. Лавров е светски политичар. Тоа нема дума. Него, што мене ме засегна во објаснувањето, вопствено, наведачиле, и сега сум многу сериозен, опросете што се јавив по втор пат, затоа што нешто ги знам овие работи. Видете, значи не се работи за нашето, само за нашето македонско небо. Да, јасно, реков и регионот исто, не е комплексно, така, е прашањето, јасно. Да се разбереме. Да, значи, лаички кажано, тоа е автопат со посебни пречки баш за руските авиони, поточно за господинот Лавров. Ние не одлучуваме за тоа, господин Исо. Ние сме обкружени од сите, сем Србија, од сите страни со земји кои што има забрана на прелет и лет и долет. Дали ме разбирате? Тоа се поимови од авиацијата. И ние немаме ништо со тоа. Ако биде тоа до нас, односно ако било, сигурно ние ќе го дочекавме со отворени раце, затоа што он го заслужува тоа. И да расчистиме. Значи, не е до нас, до домакинот Македонија. То... Да, благодарам. Не, јас не кажав дека е до нас, имено, јасно, и спомнав дека е регионално затворен воздушниот простор, тоа и министерот Османи го кажа под знак прашалник е. Меѓутоа, го кажав во контекст на тоа каде што имаме една средба од ваков формат, и тоа не било каква, значи ОПСЕ, безбедносна организација, која токму работи на мирот, кој е и повеќе од потребен во овие услови и во овие времиња, и во кои е секако тука и позицијата на Русија и тоа како битна, особено ако има иницијатива од Министерството за надворешни на Русија воопшто да се разговара, имајќи ги предвиди сите санкции и така натаму, и сета таа поделба до која дојде на тој колективен Запад и Исток. И во таа смисла
I kažav, ne da li Makedonija treba da odluči, tuku da li treba da se razmisli ako ima inicijativa od nego, a op se sakat da go pokanat, da bide i toj prisuten. A prečka, vo princip, nema тој да дојде затоа што генерално се сите земји членки на ЕУ кои тоа може да го усвојат и да му овозможат. Имате Бугарија, имате Романија, имате Белорусија, директно со Русија веќе. Белорусија пак со Унгарија, ако не се лажам, односно Полска, се извинувам, и понатаму Србија. Така што на ниво на земјите членки на ЕУ, ако отворите коридор, затоа ја споменав и Романија, Бугарија, се едно преку Молдавија, тоа може да се реализира. Не е физичка пречка, туку е политичка одлука. И во таа смисла се сведува прашањето на тоа дали се цени како битен соговорник и клучно учеството на Русија преку присуството на Лавров или не. Во смисла глупаво е да се пропушти прилика да се дискутира за безбедноста затоа што се затворени коридорите. Не е како ова во каде рудникот таму, неодамно сега гледав на вестите, паднале карпи. Во таа смисла може да се регулира тоа. Повелете, добар ден. Добар ден и почитување. Да, почин да вас повелете. Да, ве слушам. Јас министерскиот состанок не го рачунам дека е случаен и дека ние сме го измислили односно од Македонија. Тоа е општ консензус од цела Европа, па и од светот тие организации. Се потребни и ние немаме, ние зборувам за буџет од Македонија или за било која држава посебно да одлучува вака или така. Тоа сепак е консензус од повеќе држави и веројатно треба и они ќе одлучат дали треба или не треба. Така да во врска со Лавров, Лавров е дел од политиката на Путин, односно во екипата на Путин, така да не е Лавров само тој тамо. И ова по мене мислам дека е некоја инициатива за затоплување на односите. Да, тоа е моја предпоставка. Пошто ништо не е случајно, така и ова. Од кај сега одедна се појави Лавров? Имаш и други состаноци, имаш и други министерски состаноци, но тамо ги немаш. Но овде кај нешто друго. Ќе видиме за што се работи, а во врска со министрите дали да не видат, сите скоро се дојдени од европски, од Европа, министрите во Македонија, де за знамето, де за, за името, де за ова. Постојано доаѓа се министри, и Меркел беше и предходните важни личности политички, и сега така да ние сме, точно сите не знаат, и по табијет и по сите работи. По врска со 29 и 30, 30 мислам дека нема да се работи. Многу да, но и 29 и во 12. Добро, не после 12, ќе се посетиме на 29 ноември, нашиот ден на Републиката на Југославија. Еве, имаме начин да прославиме, да се посетиме на многу убави работи и се на јубав. Да, ви благодарам, но како тоа, ете, празник со состанок? Да беше празник, па посебно празникот да ни биде неработен, посебно со станокот. Вака две во едно, некако, ден помалку имаме. Се шегувам, но како и да е, немаме повеќе време за оваа емисија, за среќа, затоа сето време е пред нас за нашите следни средби. Ви благодарам што оваа емисија, еве, ја поминавме заедно, на сите оние кои учествува и кои не следевте, останете со Телевизија 24, Централниот дневник во 17 часа. До видување.